На пресконференцијата од 28 март во име на коалицијата Никогаш Северна, само Македонија, аргументирано и со конкретни докази, ги разобличив лажните милиарди кои наводно се донираат од Европската Унија во изминатите 30 години. Притоа, на истата пресконференција, побрав од Заев да го покаже изводот, да го видиме изводот од буџетската сметка, каде се легнати најновите 70 милиони евра од Европската Унија, кои токму во тој момент беа најавени дека се даваат од Европската Унија на Македонија во борбата со коронавирусот. Измина месец дена, а нема ниту 7 евра, а камо ли 70 милиони евра од Европската Унија. Уште една голема лага од Европската Унија, како и во изминатите 30 години. Се разбира, не мора мене да ми верувате. Еве верувајте му на амбасадорот на Европската Унија во Македонија Самуел Жбогар. Човекот денеска искрено си кажа дека Македонија добива помош од Европската Унија во борба со коронавирусот, внимавајте добро. 5 генератори, 25 шатори, 200 душеци и дури 1000 кебиња. Што да се каже на оваа голема заебанција од Европската Унија, наречена помош за Македонија? Освен, доколку работата не е сериозна, би била ептен смешна. Не ми преостанува ништо друго, освен да ја повикам марионетската влада, да покаже барем минимум достоинство спрема државата и да не ја прима оваа донација која повеќе личи на заебанција на Европската Унија со нашата држава. Ја повикувам власта во Скопје во заминување, да не ја бламира државата со ваква навредлива помош, дотолку повеќе. Еве јавно ветувам дека ние во коалицијата Никога Северна, само Македонија, спремни сме да ги обезбедиме овие генератори, кебиња, шатори и душеци кои ќе ни ги пушат од Европската Унија. Се потврдува дека наводните силни пари кои ги дава Европската Унија е веќе стара приказна во изминатите 30 години. Далеку од паметот е да се мисли дека има на Запад некои луди германци, холандјани, швегани кои ќе го полнат буџетот на Европската Унија за да тие истураат тука силни милиарди во Македонија, оти ептен се потресени да не направат стретни и весели. Ова е надвор од секаква човечка логика. Но мора да признаеме, Европската Унија има фантастична тактика. Бомбастично најавуваат силни милиарди кои убаво звучат за народот и ветувањата ги прикажуваат како парите да се веќе стигнати, иако тоа останува само голема лага и ветување. Браќа и сестри, македонци и македонки, едно нека ни е јасно на сите. Доколку сами не си ја средиме внатре државата, со чесни и честити политичари, бидете уверени дека никој од надвор нема да не направи држава со добар стандард.